Полека, но сигурно се дефинира листата на учесници на овогодинешното издание на Фестивалот на дувачки оркестри Пехчево 2016. Традицијата на трубите во малешевијата, понудена како атракција на надсвирување на македонските виртуози на труба, ќе продолжи годинава од 13 до 16 јули, кога општината најавува жешки ноќи во Пехчево. Ги очекуваме да настапат оркестри од Република Бугарија, значи од Ловеч, заедно со нивниот мажоретен состав, дувачки оркестар од Америка, реномиран дувачки оркестар Бојан Ристич Брас Бенд, ќе настапат голем број на културно-уметнички друштва од Источна Македонија на Етно саемот Пехчевски Павловден на 13 јули оваа година. Најжешко во Пехчево се чини ќе биде на 16 јули, кога во рамки на четиридневниот настан ќе гостува една од најпознатите балкански музички звезди. Имавме многу голем број на барања од другите градови во Република Македонија, доколку станува збор за учество на некоја реномирана музичка ѕвезда, тоа да биде токму Саша Ковачевиќ. Имаме и дел кој што е исполнет, како што кажав, со музички ѕвезди, така да во доцните ноќни часови и оваа година имаме присуство и учество на диџеи, како што се Марга Десол, диџеј Мац, Брас Брадърс и Ике Декока. Во функција на фестивалот се ставени сите расположливи сместувачки капацитети. Општината, ако минатата година имаше од 25.000 до 30.000 гости, оваа година очекува таа бројка да биде двојно поголема. Пехчево оваа година е спремен да ги пречека сите гости со сместувачки капацитети. Имаме поголем број на пријавени приватни сместувачки капацитети. Поради големата богата програма очекуваме бројот на посетеност да биде поголем, значи дупло поголем, некаде околу 50.000 посетители. Пријавувањето за натпреварувачкиот дел на фестивалот, кога се очекуваат да настапат најголемите виртуози на труба од Македонија, сѐ уште трае. Учесници кои ќе се натпреваруваат за главните награди, Златна труба, Труба и тапан, награди кои ги обезбеди општина Пехчево и спонзорот Дореми. Со ваквите најави повеќе од сигурно е дека најреномираната културна манифестација во Пијанец и малешевијата и овој пат, согласно своето реноме, ќе понуди врвни музички доживувања.